Добро вечер, драги пријатели и драги непријатели. Јас сум Изабела Пан и вие го гледате моето ново видео. Пијаници! Иронијата на јутуберството е што некогаш треба да си направиш видео сам за себе. Пијандури, пијаници се луѓе кои користат поголеми количества на алкохол, што би рекол Маријан Ѓоргиевски, ако си уметник и пиеш, ти не си пијаница, ти си боем. Има еден факт за алкохолот, кој вели дека алкохолот дебелее. Не е точно. Не дебелее алкохолот, дебелее вили после алкохолот. Ако во една врска вие сте алкохоличарот, а вашиот партнер е против алкохолот, тогаш и некако може да се извади добра врска. Или вие ќе престанете да пиете, а што е многу поверојатно, он ќе почне да пие бетер или како вас. Втората варијанта е вие да бидете тие што не пиете, а он или она, без разлика, е да биде пијандурата. И исто и од таму може да се извади добра врска, каде што или вие ќе станете пијандура, што е најверојатно, или он ќе се откаже од пиењето. Но на овие од третава врска, каде што и двајцата лјокаат ко да не виделе, на нив им нема спас, вечно заедно ќе бидат, пошто друг кој ќе ги сака? Никој. Ама, ќе си се договараат. Денес ти ќе пиеш, ја ќе те носам, петок, сабота ја ќе пијам, ти ќе ме носиш и у недела двајцата. Таман. Па таман шо? Алкохолот у врска, уствари, и некогаш е добра работа, кога ти буди емоции, ама кога ти буди агресивност, можеш и да го убиеш. Без причина. Ама сами сте си заслужиле. Тоа не е дека ние сакаме, ние нејќеме. Ама вие сами си заслужувате некогаш. Како да не ве тресне човек со стол? Има уште еден факт, кој вели дека во виното е вистината. Не е точно. Во виното е грозјето, ферментирано, претворено во алкохол, кој ќе ти направи да одиш у вид на осмици по центар. И каква вистина, море луѓе, каква вистина, море? Нема вистина во виното, нема во ниедно од тие пијалоци нема вистина. Се се тоа поговорки кои ги направиле овие бизнисмениве за да им го пиете алкохолот. Во виното е вистината, жими шупако, во вино е вистината, како не било вистината во виното. Вистината ти е овде, или ќе ја кажеш или нема да ја кажеш, ама најчесто не ја кажуваш. Или ако ја кажеш, сите ќе ти се налутат, ама они сите сакаат луѓе без влакна на јазикот, ама пак ќе ти се налутат. Знаете зошто во виното е вистината? Пошто тогаш ќе кажеш што си мислиш, па следниот ден ќе се вадиш демек си бил пијан, па е, брат, извини. Многу бев пијан, не го мислев тоа. Не го мислев, жими се, не, како, таман работа. Или и да не го кажеш тоа, он ќе си рече, абе, пијан е, не знам шо прави. Ете, затоа е во виното вистина. Не дека тоа стварно ќе ти разбуди не знам шо, па ти све вистини ќе зборуваш. Е, да беше така. Да беше така. Сите кој од кој поискрен ќе бевме. И јас највеќе ги обожавам оние што викаат дека не пијат. Не пијам ја алкохол и ќе го видиш кај мајка Тереза оптегнат на некоја клупа како лежи и едвај дише. Не можам повеќе, брат, не можам повеќе, многу ми е ова. И повраќат. Е, тие ми се омилени. Најомилени. Како и да е, и ви благодарам за 5000 субскрајбери, се гледаме во следно видео. Поздрав и чао.